Благодарам, почитуван председателе. Почитувани колешки, колеги пратеници, почитувани представници на медиумите, почитувана јавност. Денеска продолжуваме таму каде што застанавме пред еден месец на дебатата за избор на нов државен јавен обвинител. Владата на Република Македонија на седницата која беше одржана на 7 ноември оваа година го разгледа предлогот за именување јавен обвинител на Република Македонија и согласно законските одредби заклучи да му предложи на ова собрание, на овој законодавен дом, за јавен обвинител на Република Македонија да го именува Љубомир Јовески, член на Советот на јавните обвинители на Република Македонија. Од моментот кога започна приказната за изборот на нов јавен обвинител и меѓу нас, пратениците, секој со својата совест, со своите мисли, со своите убедувања и чувства, а и заедно низ една дебата која се водеше во јавноста, посебно на медиумите, се прашувавме кое е најдоброто, најцелисходното, најефектното решение за човекот со чие именување всушност започнува цел еден реформски процес во сферата на обвинителството и правосудството. Она за што ова држава превзеде сериозни обврски и пред домашната и пред целата меѓународна јавност. Со незадоволство или да речам со непријатност, се сеќаваме колку јалови дискусии, колку јалови седници, колку празни денови имавме во ова собрание, кога се обидувавме да се убедиме со опозицијата дека тогашниот државен јавен обвинител треба да биде сменет заради причините кои беа наведени во образложението од владата, токму за што побрзо или час поскоро да започнат реформите, што всушност ќе значи отворање на патот на дефинирање на целиот процес. Тоа се сеќавате беше во септември, значи пред повеќе од 3 месеци, па се убедувавме дали било законски или не било законски, во однос на изборите, помина изборната кампања, поминаа изборите, ние уште тогаш тврдевме дека точката за избор на нов јавен обвинител ќе стигне кон крајот на годината, кога ќе бидат завршени сите активности и дејности околу завршувањето на изборниот процес. И така и бидна. Иако се сеќавате на минатиот пат, кога ова всушно седница беше прекината, единствено дискусија на оваа тема имаше координаторот од пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ, јас морам искрено да изразам жалење што денеска нашите колеги од опозицијата не се во оваа сала и што ете не можеме да учествуваме во оваа дебата за која што на вистина бевме подготвени визави она што како понуда или како предлог стигна и од Советот на јавни обвинители, односно од владата на Република Македонија. Се сеќавате дека 23-ца, што нотари, адвокати, судии, извршители, јавни обвинители, беа пријавени на конкурсот за нов јавен обвинител. Меѓутоа, за мене, меродавно беше објаснувањето кое го даде всушност Советот на јавни обвинители на Република Македонија за господинот Љубомир Јовески, во кое што се вели дека Советот на јавни обвинители дава позитивно мислење во постапката за избор на јавен обвинител на Република Македонија. И тогаш дискутиравме дали е добро да е адвокат, дали е добро да е човек од сферата на судството, дали е добро да е човек од надвор, или е добро да е човек однатре, кој ги познава работите, кој ги поминал сите постапки, процедури, активности во својот работен век,
имајќи во предвид дека дискутираме за едно CV, за една професионална биографија која е респектибилна, која е импозантна и која всушност најголемиот дел се врзува со работата во правосудството, односно во судовите и во обвинителството. Во однос на мислењето од Советот на јавните обвинители, разгледувајќи ги сите документи на пријавените кандидати и по отворената јавна расправа за секој кандидат поединечно, за кандидатот Љубомир Јовески едногласно била донесена одлука да се даде позитивно мислење. Значи, неподелени мислења на членовите на Советот на јавни обвинители на Република Македонија, дека кандидатот Љубомир Јовески во досегашниот професионален ангажман со успех извршувал повеќе јавни функции од судија во Основен суд, председател на суд, па заменик јавен обвинител во јавното обвинителство, а од 2015 година член на Советот на јавни обвинители на Република Македонија. Всушност, Советот нашол дека кандидатот Љубомир Јовески со неговите досегашни резултати и како судија и како јавен обвинител и со покажаните организаторски способности како председател на Основен суд во Скопје, како и се неговото континуирано градење на добри меѓучовечки односи во колективите каде што бил раководно лице, всушност се наметнал како најсериозен кандидат од фелата токму за избор на јавен обвинител на Република Македонија. Дискусијата минатиот пат, кога ја започнавме, тргна во друга насока. Опозицијата досега ниту еден единствен збор, ниту институционално, нити вон институционално не кажа против господинот Љубомир Јовески. Никаде не слушнавме лош збор дека бил поврзан со оваа или со онаа политичка номенклатура, бил дека од оваа или од онаа политичка провениенција, бил ваков или бил онаков, врзувајки ги сите дебати и сите мислења и ставови кои и експертите и стручната домашна јавност ги искажуваа низ процесот кој траеше со месеци. Од моментот кога беше објавен конкурсот, односно од моментот кога ова собрање го разреши поранешниот државен јавен обвинител, до моментот кога сега ние дискутираме за избор, односно за персонално решение за државен јавен обвинител. И самиот факт што опозицијата не се произнесе негативно ниту за личноста, ниту за делото на господинот Љубомир Јовески, ни даде за право да веруваме дека ќе има еден општ консензус во ова собрание при изборот на новиот јавен обвинител. Е, тоа е причината заради која што денеска јас, како координатор на пратеничката група на СДСМ коалицијата, меѓутоа и сите ние, како пратеници од парламентарното мнозинство, жалиме што нашите колеги од опозицијата не се тука. Затоа што не сакавме во тој момент точно да изместиме суштината на дискусијата, дали сменувањето на поранешниот државен јавен обвинител било законско или незаконско, дали било правовремено или не било правовремено, дали држеа критиките на опозицијата дека новата власт ветила, дека опозицијата ќе го предлага новиот јавен обвинител, и се сеќавате на сите тие критики кои всушност во дискусијата на координаторот на пратеничката група на ВМРО-ДПМН е, всушност беа критика насочена кон тоа, кон самиот процес, кон самиот начин на избор, кон самата законска регулатива која бараа да се промени, кон нивни предлог закон за измени и дополнување на законот за избор на обвинители, односно за јавното обвинителство, меѓутоа ниту со збор против персоналното решение за господинот Љубомир Јовески. И тоа ни дава за право, иако опозицијата не е тука, да веруваме дека на вистина сме на вистинскиот пат и дека со давањето на нашата поддршка,
на господинот Љубомир Јовески, односно на предлогот и на Советот на јавни обвинители и на владата на Република Македонија, всушност ќе извршиме вистинската работа. Ќе одбереме човек од фелата, ќе одбереме човек професионалец, ќе одбереме човек кој целиот свој професионален живот одлучувал, решавал и за судбини на луѓе, и за настани, и за случаи, и во сферата на судството, и во сферата на обвинителството, единствено според словото на законот. Почитувани на новата власт во Република Македонија, на владата во Република Македонија, на извршната власт во Република Македонија и на законодавната власт во Република Македонија, не е местото да носи одлуки, ставови, коментари во однос на работите на судската власт. Нема мешање на властите кои се строго определени и по устав и по закони, меѓутоа кои очигледно во изминатиот период беа мешани, беа злоупотребувани и всушност целата политичка криза произлезе од тоа. Енормно мешање на извршната власт во работата на судската власт. Само на овој начин, ова што го направивме, со смената на поранешниот државен јавен обвинител, со целиот процес кој цело време беше транспарентен, со сите 23 кандидати, за кои јас повеќето од нив лично не ги познавам, меѓутоа тврдам и сметам дека ги задоволуваат условите, и со целиот овој процес овдека, ни се една суштинска собраниска дебата да дојдеме до вистинското решение, мислам дека е ова всушност нашиот индикатор, нашиот показател како парламентарно мнозинство, дека најдоброто решение е за човекот кој се држел целиот свој живот до словото на законот. И дека всушност ние ќе го извршиме вистинскиот избор. И дека нема да стравуваме, затоа што денеска, всушност, ние ги поставуваме правилата, дека нема да стравуваме дали притворот ќе биде користен како казна, каде што наши пријатели и познаници со месеци, 8 месеци, беа држени во притвор без обвинение, со месеци беа тероризирани во притвор без обвинение, со нарачани пресуди, со нарачани апсења, со нарачани обвиненија, и дека всушност со почетокот на овие реформи во судството, односно во обвинителството, ја враќаме правната држава, односно владењето на правото во Република Македонија. Тоа ни е основната цел на сите. И затоа јас ја повикувам и опозицијата, и вон институционално. Значи, ние не го спориме правото како ќе делува или што ќе делува, на кој начин ќе се однесува опозицијата. Меѓутоа, и вон институционално, да го потврди она за што сметаме дека сите заедно имаме консензус, дека господинот Љубомир Јовески е вистинскиот избор, односно вистинскиот предлог кој го добивме и од владата на Република Македонија и од Советот на јавни обвинители за нов државен јавен обвинител. На овој начин, во овој законодавен дом, всушност, ќе обстои на она што ние и како политичка партија, односно коалиција, го ставивме во нашите програмски определби. Ако ја отворите програмата на СДСМ, изборната од минатата година, и владината програма на коалицијата, ќе видите дека таму многу јасно и гласно пишува дека ќе бидат превземени сите необходни реформи за овозможување на сите услови за независност на обвинителството и судството, и дека по 2 години државниот јавен обвинител ќе се избира на предлог на опозицијата. Ние ќе го поднесиме тој предлог, ние стоиме за таквото решение, и во оној момент кога во оваа држава виновниците ќе излезат пред лицето на правдата за се што се случувало, за се што не било законски,
и кога ќе се создадат условите, тогаш тоа е ова парламентарно мнозинство кое ќе ги покрене сите реформи необходни за враќање и владење на правото во оваа држава. Ви благодарам.